Здраво, ова е 121-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. А денешниот репертуар е Лес Мизераблес на Ладж Ли, во кој станува збор за бригадирот Стефане Руис, глумен од Дамијан Бонард, кој е полицаец кој се преселува од руралниот предел во Париз за да биде поблиску до неговиот син од разведениот брак. Тој добива задолжение да работи во сиромашната населба Монтфермил, кај што во 1862 година Виктор Hugo ја има напишано книгата Клетници, по која е насловен и самиот филм. Веќе пол подоцна, мизеријата се уште доминира со овие предели. Руис е составен дел од антикриминалната бригада, која сочинуваат бескрупулозните колеги Крис и Гвада, кои го воведуваат Руис во функционирањето на населбата, запознавајќи го со сите криминогени субјекти на кои што треба да внимаваат. Гледачот се запознава со хиерархијата во населбата низ очите на Руис, меѓутоа во неговиот прв ден на должност се соочува со судирот помеѓу собственикот на циркузот, кој локалниот мафијаш градоначалникот го обвинува дека некој од неговата дружина му го има украдено лавот. Полицајците ја патролираат населбата и дознаваат дека малиот Иса го има украдено лавчето за да го поседува како милениче. Уште од првиот кадар може да се забележи документаристичкиот пристап на снимањето на рака, кој го негува режисерот во делото за на најнепосреден начин да ги прикаже одвивањата во населбата. Оптимистички е почетокот со освојувањето на светското првенство во фудбал на Франција и дозан оптимизам е забележлива и во нефрлениот молотов коктел и неиспуканиот пиштол во епилогот, иако е доста бурен крајот на делото. Иако филмот не е адаптација на истоименото дело на Виктор Hugo, несомнено дека постои нишкана поврзаност помеѓу младиот Иса и Гаврош. Во населбата во која што се одвива дејствието цвета корупцијата, продажбата на дрога и проституција, сиромаштијата и бедата наоѓаат погодно земјиште за одвивање на криминогените чинови, меѓутоа во текот на филмот дознаваме дека полицајците ги пречекоруваат нивните ингеренции и си земаат за право, немотивирано да пукаат во недолжно дете насреде нивната потера, што ќе го разбуди гневот кај локалните деца, кои ќе се организираат и направат бојно поле во кое ќе се одмаздат на вообразените полицајци, кои во изблик на воспоставена немоќ сметаат дека се господари на населбата налик Џадж Дред. Нивната небрежност е уловена на снимка од дрон, кој може да го обелодени нивното злосторство, па затоа трагаат по снимката да заврши во нивен посед по секоја цена. Има јасна дистинкција помеѓу однесувањето на Руис и поискусните колеги Крис и Гвада, кај што Руис е добронамерен и достоинствен во извршувањето на задолжението, за разлика од останатите двајца кои се подготвени најпрвин да пукаат, а потоа да постават прашање. Едниот од нив милува да претресува девојки на автобуски постојки, а другиот да пукава мали деца. Во малигната населба веќе има нездрава подлога на расизам и етничка нетолеранција на различните фракции во територијалната војна, па се чека на еден инцидент кој ќе фрли искра на тензичната атмосфера полејана со бензин. Лавовите не се родени за да живеат во кафези, но кога во асфалтната џунгла ќе се прелее гневот и револтот, лесно може да ескалира ситуацијата вон сечија контрола. Се разбира дека Метју Касовиц има извршено силна инспирација врз режисерот, а неговиот филм на моменти ќе ве потсети и на Kids на Лери Кларк, структурално на Training Day, морално на Do the Right Thing на Спайк Ли или пак на City of God на Мајреле Силунд во поглед на насилството. Кинематограферот Жулијан Пупард се подпира на натуралистичкиот изглед на делото, снимајќи на рака, постојано користејќи зумови при стедикем на Алекса Мини, доближувајќи се до документаристичкиот пристап за да може поверодостојно да ги прикаже одвивањата во населбата. Веродостојноста на филмот, кој влече инспирација од вистините случаи од реалноста во детерираните населби на Париз, е постигнат со успешна комбинаторика на плејада на туршцици и неколкуте професионални актери во главните улоги. Амбиенталната електронска музика на Pink Noise ја забележуваме во транзиционите сцени и таа е редуцирана, освен во миговите кога се допира до крешендото на
катарзата во тензичните мигови, а монтажерката Флора Волпелиер успева да постигне градација на действието кое кулминира во незапирливо безредие, предизвикано од консеквентен каузален след. Иако ова е дебитанско режисерско остварување на Ладж Ли, тој веќе 15 на години се занимава со хроничарење на насилните одвивања во населбата, користејќи ја камерата како оружје, со чија помош се бори против неправдата, па благодарение на документарните филмови кои ги има објавено на интернет, веќе биле отпуштени полицајци кои ги имаат пречекорено нивните ингеренции со насилното однесување. Тој има пораснато во малото, знае дека полицајците зависат од него, така што е непосреден сведок на сите протести, криминогени действија на гангстерите кои владеат со нивните улици, наспроти насилното однесување на полицајците кои го загрозуваат достоинството на луѓето со нивната неврежност. Па затоа сосема логично е да го вметне документаристичкиот пристап во ова натуралистичко дело со кое ги обелоденува јадежот и корупцијата на различните субјекти кои паразитираат во населбата. Во 2017 година го сними краткиот филм The Pitiful, кој подоцна го доелаборира во долгометражниот. Филмот беше составен дел од главната селекција на Palme d'Or на Канскиот фестивал, кај што ја освои наградата од жирито. Потоа се избори да биде представник на Франција на доделувањето на интернационалниот Оскар, иако Portrait of a Lady on Fire беше фаворит за таа чест, меѓутоа Les Miserables успеа да се избори за номинација, иако ја загуби борбата од одличниот Паразит. Со оглед на тоа што камерата не се отклонува од полицајците, можеме само да посведочиме на нивното однесување, меѓутоа недостасува влезот во домовите на децата и истакнување на начинот на кој тие се справуваат со предрасудите и живеењето во населбата. Сведоци сме на еден филм во кој меѓусебната нетолеранција води кон закрвени односи меѓу локалните мафијаши, насилните полицајци и децата кои се склони на малолетна деликвенција. Сите тие се жртви на мизеријата и сиромаштијата, ситуирано во средиштето на Париз, кај што многу малку е потребно фрустрацијата да добие експлозивен карактер. Револтираната детска толпа преку личната одмазда ја одзема моќта од лошите култиватори, малските гангстери и насилните полицајци, детерминирајќи ја црвената линија која никогаш повеќе нема да смеат да ја преминат. Солидарноста го има последниот збор. Ако морам да го евалуирам, тогаш Les Miserables од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 121-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Постигнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!